За вашето утрешно мени како главно јадење ви предлагаме да подготвите печено свинско со полнети јаболка. За подготовка на ова јадење за шест до осум лица потребни ви се следниве производи: 2 килограма свинска кртина од бут, шест зелени јаболка, една лажица пченкарно брашно, 100 грама лебни трошки, 50 грама суво грозје, две лажици мед, една главица кромит, 150 милилитри бело вино, една лажица мед, 60 грама путер, една лажица зачинка Плус, масло за јадење, сол и црн пипер. Потребното време за подготовка на ова јадење е 2,5 часа. Месото го засекуваме на повеќе места. Го посолуваме од двете страни. Го наросуваме со зачинка Плус. Потоа го премачкуваме со две лажици мед. Тавата за печење ја попрскуваме со масло. Го ставаме месото во тавата. Го наросуваме со мелен црн пипер. Во тавата налеваме 300 милилитри вода. Ја затвораме тавата со алуминиумска фолија и ја ставаме во редна. Печеме 30 минути на температура од 220 степени. Потоа уште 60 минути на 200 степени. Главицата кромит ситно ја сечкаме. Со алатка на јаболката им ги отстрануваме рачките и семките. Горниот дел на јаболката го засекуваме во форма на ѕвезди. Во тава на оган со загреано масло го пржиме исечканиот кромит. Откако кромидот ќе омекне, во тавата ги додаваме сувото грозје и лебните трошки. Промешуваме. Тавата ја тргаме од оган. Филот од тавата го ставаме во шприц. Со шприцот со фил ги полниме јаболката. Врз секое јаболко ставаме по едно парче путер. Во тенџере на оган ставаме една лажица мед. Во садот со пченкарното брашно додаваме 70 милилитри бело вино. Мешаме со жица за матење. Размешаното пченкарно брашно го додаваме во тенџерето на оган. Мешаме со жицата. Во тенџерето го додаваме преостанатото вино. Откако смесата ќе ја добие потребната густина, го тргаме тенџерето од оган. Тавата за печење ја вадиме од рерна. Потоа ги редиме јаболката во тавата. Тавата ја враќаме во рерна. Печеме уште 40 минути на температура од 200 степени. Ја вадиме тавата од рерна. Месото го сечеме на парчиња. Чинијата за сервирање ја украсуваме со листови црвена марула. На чинијата скалесто ги редиме парчињата месо. На чинијата ставаме и две полнети јаболка. Парчињата свинско ги преливаме со преливот од тенџерето. Украсуваме со гранчиња француски магнонос и моркови. Шери доматите ги засекуваме на четвртинки и ги ставаме на чинијата за сервирање. За подготовка на ова јадење нам ни беа потребни 2,5 часа. Со ова јадење ви предлагаме да се напиете квалитетно суво црвено вино од сортата на грозје Вранец со темнорубин црвена боја и арома на суви сливи, капини и рибизли. Се служи на температура од 16 до 18 степени.